рамките на дипломска работа со мој студент имаме регистрирано досега минимум 400 стебла кои што се или во непосреден контакт или набргу ќе бидат во непосреден контакт, на кои што им е преку потребна интервенција за да преживеат. Сите дрва кои што ги имаме регистрирано се сѐ уште живи, некои од нив се во лоша здравствена состојба, меѓутоа при интервенција брза ќе преживеат, така да треба итно да се реагира. Освен што расте во височина, дрвото расте и во широчина, односно во дебелина. И доколку е претесно засадено, заправо простор не му е оставен за раст, наскоро ќе дојде во контакт со цврсти материјали и ќе прерастува, извесно време ќе се бори, значи кората ќе дојде во контакт, камбиумот ќе додава нови и нови слоеви, меѓутоа осудено е на сушење. Меѓутоа, дури да е 5 години живот, тоа е премалку, бидејќи стеблата, знаете, се многу вечни, 100, 200 годишни, нека и во урбана средина, дури и кај што условите се многу лоши, тие ќе преживеат, доколку немаат овакви проблеми.